Граѓаните кои живеат на улицата Скопска во близина на ресторанот Софра денеска се обратија до телевизија Кочани со поплака дека неколку дена течела вода од пукната цевка од градскиот водовод, од која дел истекувала по асфалтот, дел понирала и се плаша дека можела да ги подкопа нивните семени куки. Наша екипа денеска го регистрираше дефектот на цевководот во тој дел од градот и ги слушна изјавите на мештаните. Ова е трети пат како пука, два пати се обраќале, после доат некоја известно време. Сега 5-4-5 дена од некна блашка доваѓа тука и она гледа. Горан, што е на 100 метра е тука и он гледа. Треба да се преземат некои мерки, 4-5 дена секој мине и секој гледа. Тоа е трети пат сега тука, како пука. Става обвики и таа вода ше упаѓа, мојата канализација на таа може потоне, таму упаѓа, може ојде по надоле шуплината, ше упаѓа вода. Порано, пред известно време, беше понатамо малце, дали од камионите тука што се копа за сградите, или толку исправно цевките ги стават. Ово е веќе трети пат, да. Трети пат веќе како и тоа неколку дена веќе вака си тече водата. Значи, не, они минат тука, гледат ја целата состојба, значи нема вода кој да го одстране. Да се заврши со тие проблеми. Нешто се започне и не се ни заврши до крај. Меѓутоа, истовремено, односно, само час подоцна на место да каде што истекуваше вода од пукнатата цевка, нашата камера регистрираше интервенција на екипа од комуналното јавно предпријатие Водовод, која веднаш пристапи кон одстранување на дефектот и ставање во функција на редовното водоснабдување. Од Кочанското комунално предпријатие вела дека граѓаните кои посочуваат дека овде од 2-3 наврати е забележено пукање на водоводната инсталација, треба да имаат во предвид дека се работи за дотрајна инсталација и затоа е необходно следење на состојбите и правовремено барање интервенција доколку се случат нови дефекти.